Ова е Коце Трајков, штипјанец кој ја живее својата 90-та година. Виталниот старец е еден од најстарите штипјани кој денеска се вакцинираше. Еден од моите години и така, и постари така. Колку се години? Ја 90-та почнувам. Сите треба да се свесни и да се штитат. Да се штитат и да примат вакцина, да се, ако да биде, да се искорени ово чудо. Како помина првиот вакцинален ден? Во текот на вчерашниот ден, од пријавените 40 лица на мој термин, на вакцинација дојдоа 31 лице. Кај сите од нив протече вакцинацијата без никакви проблеми, додека беа во просториите овде на задолжителните 15 минути, никој не се пожали на несакана реакција. Дали имаше потем телефонски јавувања, реакции или? Не, не. Немаше ни после тоа телефонски контакт за пријавена несакана реакција од вакцинацијата. Согласно пријавените граѓани, надлежните од здравствениот дом планираат возрасната група на граѓани со над 77 и 70 години старост да ги вакцинираат во наредните 10 дена. Затоа Штип доби 400 дози од AstraZeneca. Дневно, согласно планот, се вакцинираат по 40 граѓани. Од утре започнува вакцинацијата и на граѓаните од Делчево и Македонска Каменица. За двете општини обезбедени се 300 вакцини, од кои 200 за Делчево, а остатокот за Македонска Каменица. Веќе знаеме кои се тие пациенти, обавестени се дека од утре ќе бидат вакцинирани на 10 минути. Во Делчево сме го организирале така, имаме три пункта, три ординации кои што ќе работат, имаме доволно персонал, имаме, овај, медицински сестри кои што сме ангажирале повеќе.